Драги мои стрелци, со знак и подзнак за вас енергија 16.12.2025 година. Да видиме, драги мои стрелци, за вас овој ден што ќе донесе како енергетска вредност која што ќе се соочите со настан, случка, моментална ситуација или пак ќе осознаете, спознаете, ќе добиете насока од денешното исчитување на овие тарот карти кои што се дневна порака за вас. Да видиме во каква енергија ќе бидете денеска, драги мои стрелци. Ајде да видиме во каква енергија ќе бидете. Пет штапови, кралот на куповите и енергија пет пентакли. Компетитивна борба, една кралска енергија која што има длабока моментална ситуација или пак длабок емотивен енергетски дел кој што одредува моментална состојба за ситуација која што е компетиција, енергија да оваа кралска енергија за вас се борела или пак ќе се бори, а можеби и вие ќе се борите за оваа кралска енергија која што е во енергија сочувство, оваа персона сочувствува со вас, но оваа персона ви има направено некоја издаја и тоа енергија да оваа персона ви направила материјална издаја или пак енергија да земала нешто што е ваше, што ви припаѓа на вам и не ви го дала никогаш. Оваа персона е во енергија да донесе битни и важни одлуки за вашиот енергетски дел или пак да донесете вие битни и важни одлуки по повод оваа персона која што е кралот на куповите. Ова е една сочувствителна персона која што носи битни и важни одлуки во неговиот сегментен живот, но тие одлуки ги носи со неговото срце. Таа сочувствува е огромна емпатична енергија која што се надевам, драги мои стрелци, ќе ја разберете доколку се работи за издаја и предаја, за злоупотреба на службена должност или пак на енергија да оваа персона злоупотребила ваша енергија во материјалност, да ви одземала пари, состојба на сигурност, каде што и вие сте требале да бидете во енергија на раст, денеска ќе ги закопате секирите со оваа персона, затоа што компетицијата со оваа персона ќе заврши во стартот, кога ќе се погледнете очи во очи. Енергија да дознаете дека ваша компетиција или пак ваш пријател или пак пријателка или пак некој соработник на енергетско ниво или пак ваш љубовен енергетски дел е во енергија да ве гледа како конкуренција, која што и ве злоупотребува поради донесување битни и важни одлуки за парични средства, надоместоци, енергија да ви одземала све што е ваше, но тоа го направила дали од енергија што потфрлила и што верувала на други персони, или пак оваа персона токму во таа енергија била и ќе продолжи да биде. Една енергичност да сознаете и спознаете со каква персона сте имале во прошлоста енергичност и да знаете дека оваа персона го направила можното злоупотребување на нејзина или пак негова енергетска вредност, која што ве злоупотребила за негова материјална сигурност. Ајде да видиме и што ќе ни кажат овие чакрени карти за вас, драги мои стрелци, како една огромна порака. Така, оваа персона става една огромна фасада, значи, пред вас, така да, доколку дојдете во конфликтна енергија со оваа персона која што и ве гледа како конкуренција, или пак е некој конкурент кој на вас ви значи, а ве злоупотребил затоа што му биле поважни материјалните добра од енергија да донесе битна важна одлука со неговото срце, со неговата емотивност, оваа персона, знајте дека ќе биде во енергија да биде во фасада, но и немојте да ставате фасада на сето она што изгледа во подруго светло. Енергија да бидете во ваша автентичност, во ваша асертивност и да прифатите дека оваа персона ве злоупотребила за негова добробит, за негова енергетска вредност и да продолжите со една чиста енергија каде што и ќе имате денеска излезност. Ќе сватите дека фасадата и потврдата за оваа персона дека е добра персона или пак во енергија да ја притајувате или пак прикривате нејзината лажна намера, нејзината фасадна енергија, е да фасадирате уште еднашка оваа персона, но немојте тоа да го правите, затоа што денешниот ден токму на спротивното ќе се однесува, драги мои стрелци. Среќно и се надевам дека ќе бидете успешни во донесување битни и важни одлуки по повод оваа персона. Поздрав!